Добар ден, почитувани. Гостин во неделното интервју на Радио Слободна Европа е министерот за финансии господинот Зоран Ставрески. Господине министер, зашто ќе се користат средствата од Меѓународниот монетарен фонд? Дали би се користеле парите за покривање на достасани долгови, како оне да речеме од еврообврзницата од 2008 година, или пак ќе се користат за финансирање на инвестициски проекти? Значи, прво треба владата дефинитивно да се изјасни по однос на тоа дали ќе ги користи овие средства од ММФ, и тоа е процес кој што треба да го завршиме во наредните 2 недели од прилика преку разговори со бизнис заедницата, со експертите. Ако се донесе одлука да се земат овие 400 милиони од ММФ, тогаш тие се користат за сите буџетски потреби, вклучително и финансирање на инфраструктурни проекти, финансирање на отплатата на обврските по претходни кредити и се што е потребно за одржување на ликвидноста на буџетот. Значи нема ограничување од страна на ММФ за што може да се користат тие пари. Тие се составен дел на нашите средства со кои што ги затвараме сите буџетски потреби. Нашата интенција секако и приоритет ќе биде во две насоки. Прво, со овие средства, доколку, повторувам, се решиме да ги користиме, да се зголеми делот на инфраструктурни проекти, односно инвестициски проекти што ги финансира државата. И во тој дел ние и планираме во буџетот за следната година да има повеќе средства. Второ, планираме со овие средства да го минимизираме, односно да го сведеме на нула износот на државни записи кои што на нето основа се запишуваат, да не повлекуваме пари од банките преку државни записи, за да може повеќе средства да останат за стопанството. Значи и тоа ќе помогне на стопанството. И трето, секако преку подобрената ликвидност на буџетот ќе им се помогне на фирмите во односите со државата, ќе се обезбеди редовно целосно плаќање на сите обврски на државата, односно нема да има потреба од одлагање на извршувањето на проектите или одлагање на динамиката на плаќање. Зошто државата сега се обрати кај Меѓународниот монетарен фонд, откако во претходните години приоритет им се даваше на комерцијалните кредити? Всушност и сега ние не побаравме посебно нешто од ММФ, туку во меѓувреме, во септември оваа година, бордот на ММФ го усвоил овој нов инструмент. Значи, ова е нов инструмент кој што до сега не постоеше. Ако беше прашање за класичен стенд-бај аранжман, Македонија и до сега не беше заинтересирана за таков аранжман, ниту од сега ќе биде заинтересирана. Значи, ние не сакавме класичен стенд-бај аранжман, во кој што фондот наметнува 7, 8 или 10 услови, квантитативни критериуми, бара намалување на плати, пензии или слично. Овде се работи за поинаков тип на однос меѓу државата и фондот, се работи за класична отворена кредитна линија, каде што државата практично е оценета ексант однапред од фондот како земја која што води здрави политики, и потоа фондот веќе не наметнува други услови, и тоа е разликата меѓу оваа отворена кредитна линија и класичниот стенд-бај аранжман. Значи сега фондот ја усвоил како инструмент оваа кредитна линија, прва ја понуди на Македонија од сите земји во светот, бидејќи оценката нивна е дека Македонија може да го помине филтерот на ММФ. Критичарите забележуваат дека на кредитот од Меѓународниот монетарен фонд му се дава приоритет поради тоа што нема механизам за контрола на трошењето. Кој е вашиот одговор на ова? Мојот одговор е одговорот што ММФ и Светска банка го даваат за буџетот и за фискалната политика на Република Македонија. Тие, а и која сакате друга меѓународна финансиска институција, велат дека Македонија води здрава фискална политика, една од најдобрите во текот на кризата. Буџетскиот дефицит кај нас е трет најнизок во Европа, односно сега оваа година и втор најнизок во Европа, само Естонија има понизок буџетски дефицит од Македонија. И ако ММФ оцени и Светска банка оценат дека земјата има здрава фискална политика, не знам кој од домашните квази експерти може да го опонира тоа, или барем да го опонира со аргументи, се разбира. Второ, ние во ниедна фаза немаме причина да не соработуваме со ММФ, и секогаш кога доаѓаше и претходно ММФ, сите податоци, сите анализи му беа достапни. И ММФ во сите фази, во овие 2-3 години, се изјаснуваше позитивно за фискалната политика и за структурата на вкупниот буџет на Република Македонија. Така да едноставно се работи за една стигма дека ММФ, односно владата, се плаши од контрола на ММФ. Напротив, ММФ и за да одобри оваа кредитна линија, ќе ги скенира сите податоци во Македонија, вклучително и детали за буџетот до последна бројка. И ако тие оцениле дека тој буџет е задоволителен и може Македонија да биде прва земја во светот на која што ќе се понуди оваа отворена кредитна линија, тука завршува целата приказна.
Се чини дека најавата за влез на 400 милиони евра во народната каса влеа надеж во приватниот сектор. Има очекувања за релаксирање на даночната политика, судејќи по изјавите во медиумите. Дали овие очекувања се реални? Јас би рекол дека со овие 400 милиони евра ќе биде изрелаксирана фискалната политика, односно ликвидноста на буџетот ќе биде подобрена, а со тоа и ликвидноста на стопанството. Релаксирање на даночната политика, ако под тоа се подразбира на тамошно намалување на даноци, е невозможно во оваа ситуација. Напротив, сите земји во Европа, освен 3, ги зголемија даноците во текот на кризата. Македонија е земја која што не ги зголеми даноците и тоа е најголемата поддршка што државата може да ја даде за стопанството во вакви кризни времиња. Даноците во Република Македонија се на најниско ниво во Европа, значи има само една-две земји кои што имаат идентично ниво на даноци со нас. И тука веќе нема простор за намалување, бидејќи во меѓувреме, освен што ги сведовме на 10% даноците, значи ги ослободивме фирмите од плаќање на данок на добивка, освен ако ја распределат како дивиденда. Така да до максимум е направено се што е можно за намалување на даночното оптоварување на фирмите. И велам, во тој поглед Македонија е земја која што има најниско даночно оптоварување во Европа. Дали со влезот на нови средства во народната каса може да се очекува интензивирање на покривањето на долговите кон приватниот сектор? Долговите на државата, односно обврските на државата се во целост подмирени без средствата од ММФ, значи во законскиот рок. Веќе сме сведени комплетно во законскиот рок со плаќањето на обврските. Ако имало мали отстапување во тој дел, ги имало во сите земји, Македонија во тој дел ниту беше исклучок, ниту имаше нешто специфично кај нас. Имаше доцнење и од страна на приватниот сектор во плаќање на обврските и УЈП беше потолерантен во овој период, бидејќи е такво време, значи мора еден на друг да си помогнеме во овие времиња, државата на приватниот сектор и обратно. Заклучно со денешен датум, сите обврски на државата, вклучително и повратот на ДДВ, се сервисираат во законскиот рок. Тоа може да се провери со стопанството, односно со стопанствениците. Мислам дека роковите во Македонија се исто така пократки за враќање на обврските по основ на даноци кон фирмите, но ние и тие рокови успеаваме да ги испочитуваме и тоа е добро, бидејќи се чувствува веќе подобрената ликвидност колку толку. Сега зборуваме за во услови на криза, дека го правиме она што максимално може да се направи. Се разбира, не може да се споредиме со 2007 или 2008 година, кога вкупната ликвидност во економијата беше многу подобра, но сепак сегашната состојба во октомври оваа година е многу подобра отколку на почетокот на годината. Значи се ова што се случува, разговорите со Меѓународниот монетарен фонд, дали тоа може да се интерпретира како најава за повеќе задолжување во странство наместо домашно задолжување? Да, токму така, значи една од добрите страни на оваа кредитна линија и на внесувањето на 400 милиони евра од странство во земјата, значи подобрување на вкупните состојби во делот на ликвидноста на буџетот, но и можност да не се истрпуваат средства од внатре, односно да не мора државата во еден дел да се задолжува кај банките и кај другите субјекти во земјата преку државни записи. Како што реков, оваа година, значи ние имаме од 2010-та околу 4 милиарди денари нови државни записи кои што се емитираат. Со тоа се повлекле, значи 4 милиарди денари средства од банките. Следната година, доколку ги земеме овие 400 милиони евра од ММФ, нема да има потреба да се повлекуваат нови средства од банките. На нето основа би можеле да го сведеме на нула запишувањето на државните записи и тоа ќе овозможи банките да имаат поголема ликвидност и да финансираат повеќе средства, односно кредити да пласираат повеќе кај стопанството и граѓаните. Министре, ви благодарам. Благодарам исто. Тоа беше се за ова издание на неделното интервју на Радио Слободна Европа, повторна средба за 7 дена.